Во рамки на акцијата „Мрдни со прст“ невладината организација КХАМ во соработка со Културно-уметничкото друштво „Гоце Делчев“ од Делчево, денеска ја спроведе акцијата „Мрдни со прст за почисто Делчево“, акција која што се однесуваше на реновирање на летната сцена, чистење на градскиот парк и кеот на река Брегалница. „Мрдни со прст“ има за цел да ја подигне јавната свест за различните можности кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи за придонес кон специфични активности во рамки на заедницата, во кои граѓаните можат да се вклучат индивидуално, но и колективно. Акцијата „Мрдни со прст за почисто Делчево“ е прва изберена предлог акција која има за цел да се крене јавната свест кај граѓаните за зачувување на животната средина и младите од различни етнички заедници да работат заедно и да се дружат. Реновирањето на летната сцена ќе ја продолжи традицијата на одржување на различни културни манифестации и мислиме дека оваа акција е значајна за сите граѓани на општина Делчево. Чистењето на градскиот парк и кеот на реката Брегалница е исто така многу значајна активност, бидејќи се централни места кои често се посетувани од страна на наши сограѓани и туристи, но и места кои го отсликуваат центарот на градот Делчево. Би сакала да ги потсетиме и да ги поттикнеме уште еднаш граѓаните да предлагаат акции чии генерални цели треба да бидат насочени кон акции кои се фокусираат на решавање на проблеми на поголем број граѓани и групи и се фокусираат во рамки на заедничкото живеење во општината, а можат да вклучуваат активности за самозастапување пред локалните институции, подобрување на животната средина, креативност, проактивност и така натаму. Генерално, акциите за граѓанско вклучување и застапување треба да бидат насочени кон активно креирање на промени на локално ниво за прашања кои се од интерес на граѓаните. Уште еднаш ги охрабруваме сите граѓани, граѓански организации, институции, формални и неформални групи од источно-брегалничкиот регион да предложат одржливи идеи со кои граѓаните активно ќе се приклучат во решавање на проблеми и ќе ја подобрат состојбата во локалната заедница. Досега 34 предлози за акции и апликации имаме добиено од шест таргетирани општини. Активно и секојдневно работиме за подобрување и унапредување на истите во консултација со нашите апликанти. Оние кои мислиме дека имаат реална потреба да се спроведат, се одржливи и се за општо добро, веќе се во процес на одобрување. Ние се стремиме да истакнеме акции кои придонесуваат кон зајакната и активна заедница, инклузивно општество, заедница која се грижи и работи кон подобрување на средината во која се живее, соработливо општество и да поттикнеме активни граѓани со идеи за подобра иднина и слично. Како Културно-уметничкото друштво се вклучи во оваа акција, чија што и идеја е, впрочем, ова? Културно-уметничкото друштво „Гоце Делчев“ од Делчево е носител на акцијата. А „Мрдни со прст, ти си на потик“, значи, објави мали грантови и Културно-уметничкото друштво „Гоце Делчев“ од Делчево поднесе, значи, иницијатива, акција до „Мрдни со прст, ти си на потек“ и ни одобрија, значи, од малите грантови, ние да бидеме едни од носителите на оваа акција, која, впрочем, денес ја и спроводиме. Нашата акција има свој слоган, тоа се „Игрорците во акција“. Ние денес сме овде некаде околу 100 членови на Културно-уметничкото друштво „Гоце Делчев“ од Делчево, сѐ уште пристигнуваат, очекуваме бројка некаде до 150, 200 члена да се собереме. А главната цел, значи, околу оваа акција ни е за да ја, бојадисување на летната сцена, значи, да ја обновиме фарбата која веќе не се гледа, да го исчистиме градскиот парк, да исчистиме сѐ околу летната сцена, отпадот што е околу летната сцена, но највеќе внимание ќе посветиме на бојадисување на летната сцена, што овој пат ќе биде во боите на црвено и жолто, знамето на Македонија. А Културно-уметничкото друштво „Гоце Делчев“ од Делчево, се знае неговиот слоган, традицијата продолжува, овој пат со акција. Сакаме да ја подигнеме свеста на сите граѓани од општината, да имаме поубав, чист град, чиста животна средина, да не фрламе отпадоци и да ја зачувуваме оваа летна сцена, бидејќи овде се одржуваат сите значајни манифестации во Делчево. Сите граѓани од општина Делчево кои што имаат вакви и слични идеи понатаму можат да учествуваат во иницијативата „Мрдни со прст“ со доставување на својата предлог идеја до невладината организација КХАМ од Делчево.